гледате Еден на Еден. Вечерашни гости Гордана Силјановска-Давкова и Стево Пендаровски. Господа, имамо одлична емисија, одлична емисија. Знаете многу добро кои сте гости. Вртевме најава за оваа емисија 10 дена. Да. Многу добро знаете кои се гостите. Имаме двајца за секого по половина емисија, а ние ќе започнеме нормално нашите партнери Целулит Микс од Good Nature. Јас овде имам зелен чај, но ви го препорачувам Целулит Микс. Чајна мешавина која действува поволно на метаболизмот на мастите и на процесите на мобилизација на мастите од масното ткиво. Целулит Микс од Good Nature, пробајте го. Луѓе, Индијана Џонски денеска е исклучително расположен. Лажам, не е расположен. За да не ве најде на улица и да не ве истепа, направете нешто многу лесно, но многу добро за сите, селектирајте го отпадот. Искористете ги обележаните место од пакомак и фрлајте хартија во хартија, пластика во пластика, стакло во стакло. Јас вечерва ќе се опуштам со мојот пријател Златен Даб, а имам и зошто. Денешна оваа емисија ќе биде навистина интересна. Немаме епизода како сите други до сега. На гостини се двајца од тројцата председателски кандидати. Гордана Силјановска-Давкова и Стево Пендаровски, за жал поради претходно договорени оврски, не успеа да ни се придружи професорот Блерим Река. Много поздравуваме, му посакуваме среќа и го чекаме во некоја следна прилика. Нашите гости се ривали во трката за председател на државата, во многу нешта се различни, но и слични. И двајцата професори, и двајцата велат дека се фанови на стариот добар рок-н-рол, и двајцата се фанови на спортски дисциплини. Вечерва ќе се обидеме да ви ги представиме во сосема поинако светло, во она една друга позабавна страна од животот која не е многу поврзана со политиката. Не чекаат супер муавети во еден неден, затоа чест ми е да ја поканам прво дамата. Професорката Гордана Силјановска-Давкова! Како фаплус човек ќе помисли на митинг дека сме. Или на час. Или на час, да. Професорке, добро дојдовте. Родена во Охрид, но како бебе се селите во Скопје. Многу од Охрид не сте фатиле, како дете. Па веројатно моите намерно отишле во Охрид за да го изберат најдоброто место на светов за моето раѓање. Така се слагам со тоа. Дебар мало е местото кај што растете, да. Фактички. И пошто паметите вака поминале години кога некој ќе ви спомне Дебар мало, младост, на што ви текнува прво? По многу нешта, по малски игри, по малско дружење. Многу по безгрижно време? Далеко по безгрижно. Безбедно, прекрасно, секој секого познава, велат дека е тоа најдобриот амбиент за детски развој. Гоце Делчев, блиску, сите се познаваме, јас имав постари брат и сестра, тие беа познати, сестра ми играше ракомет, брат ми фудбал и тоа беше сестричката на познатите. Така. Одлично, убави, значи, убави спомени, прекрасни. Убави моменти. Прекрасни. Во детството сте биле шампион во возење ролшу и мене малку тоа ми е нејасно. Како се станува шампион во ролшу? Има надпревар во возење ролшу, да, или? Да, имаше, да. Тоа беше поземјотресот. Надпреварите се одвива во паркот пред Маракана. Стартот беше на почетокот на помошното игралиште, а значи финалето или завршетокот беше пред портата на Маракана, спринт. Да, јас значи, како алпско скијање, еден по еден, и се мери време. Сите наредени заедно. Да. И вие прва. Стартуваме, се разбира, два пати, ама и пред мене имаше, например, ке ве зачудам, Васил Топурковски беше еден од победниците. Шампион за Русија? Да, ама таа година над преварот, пред мене, значи, две години, таа година над преварот беше на Рузвелтова. Аха, добро. Таму Васил победи? Да. А, добро. И можете да замислите во каква кондиција бил, штом победил на... Па, чим шампион на Русија? Па не е за джабе на Олимпијски комитет. Поздрав до Циле Топурковски. Поздрав. Вистина ли,
немате возачки испит положен, никогаш не сте се ни обиделе. Не. Не. Секогаш сме имале дома кола, мене не ме интересирало. Како така? Па талкач роден сум, си бирам секој ден некоја друга рута, ага. Ниш Чаршија, покрај Вардар, среќавам луѓе. Значи, ми се создаде навика да си уживам во градот, никогаш не сум имала, дури некогаш никој немало дома, ага. Не. Немам потреба од кола, дури и сега ме нервира и тоа ме загрижува сега, не знам, кола, обезбедување, тоа е нешто што не оди со мојот карактер. А темпово е напорно, очигледно. Страшно. Пеколно темпо имате. Пеколно, да, точно. Да, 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 да. Што помага најмногу? Медитацијата, јогата, не знам, што ве држи човек? Инспирацијата. Инспирацијата, јас не сум си го познавала народот од близу. Добро, добро. Сега го запознав. Јас не сум си ја познавала Македонија од близу. Mm-hmm. Сега си ја запознав. И може би е тука нашиот проблем во односот. Ако не знаете нешто, не можете да го сакате. Mm-hmm. Сега мене ми доаѓа енергија од нив, не од аплаузите, од очите, од довербата, а се разбира дека јас можам да се притаам, дури и за време на емисија, или за време на митинг, па да се концентрирам, да се помедитирам, да се исклучам, да. Има вежбања за тоа. Затоа понекогаш ми велат, зошто гледаш надолу или нагоре, па да се абстрахирам од соговорникот за миг и се разбира да си го активирам, да си го смирам прво умот, а потоа мислата да си ја концентрирам. Одлично, браво. Преку професија, но и приватно, сте стекнале пријатели многу во Грција и до ден денес препоставам си ги имате. Како тие реагираа кога се дозна дека сте кандидат за председател? Како беше муаветот? Што ви кажа прв пат? Ви искрено ќе ви кажам. Имам двајца изворедни професори. Обајцата се од Универзитетот во Атина, политиколози. Со едниот сум со години во групата на независни експерти за Европската повелба во Страсбур. Ме вклучувал во проекти под уставното име, дури и кога тој бил раководител, да речеме, со Универзитетот во Лозана. Другиот е исто така политиколог и во моментов е на Харвард на студиски престој. И пред референдумот, а и потоа, ми праќаше пораки дека држи палци референдумот да успее. Ага. Се разбира, јас му одговорев дека држам палци референдумот да не успее и се повикав на чувениот респектабилен грчки патриотизам и побарав, Димитрис, молам да ме разберете и мене, зашто и јас негувам слични чувства. Неговиот одговор беше дека не е тоа важно, важно е ние да си го сочуваме респектот и пријателството. Сакам да кажам, никој не сака додворувачи. Секој сака став. Ако не се почитувате себе, нема да ве почитуваат ни тие. Ке создадете одиум кон себе. И јас така се однесувам во животот, не сакам да се преправам и пријателите не ме напуштиле, дури и кога се грци. Данајски подароци не сум примала и така кохабитираме. Добро, добро. Добро е да се има пријатели. Добро. Ние подготвивме, професорке, една листа на причини зошто треба да стане Гордана Силјановска председател. Аха. Вие не ги знаете причиниве, но ви ги поставивме таму кај камерата да ги прочитате. Значи, ова ќе биде прв пат како ги читате и не знам, ќе видиме дали ќе се сложите со нив или не. Така што ова ќе бидат топ 5-те причини зошто Гордана Силјановска треба да стане председател. Одиме број 5. Јас треба да ги читам? Да. Јас сум професор, професорка сум. Мора женскиот род да го возобновиме. Ке ставам неоправдани за секој што не доаѓа или дреме на седници. Анди, подготви си оправданија. Одиме број 4 причина зошто Гордана Силјановска треба да стане председател. Повелете. Благодарение на јога со Гога, секој ќе има добра нога. Одлично! Да го чуеме.
Причината број 3 да ја чуеме. Ке се борам да го зачуваме идентитетот, драги гледачи, на возење со Вучич. Ова е еден на еден, професорке. Не знам, Жаре, односно, пардон, Даре. Дали ја утравме? Сте припака? Еве рака. Еве рака. Да видиме, да видиме, да видиме. Број 2, причина број 2, зошто Гордана Силјановска треба да стане председател. Ке станам првата жена председателка во историјата на Македонија. Со тоа ќе бидам втор најголем идол на младите девојчиња. Ага. Секако, после Бионсе. После Бионсе! Дами и господа, да видиме број 1, причината зошто Силјановска треба да победи. Да видиме. Ќе го цитирам. Добро. Робеспиер. Добро. А зошто ли да не? Ама јас ќе бидам Олимпија де Гонш. Добро. Прифатено. Прифатено. Ние овде имаме една фотографија. Поприлично... Не знам, ретка, ретка, дефинитивно е. Ретка, нема да сгрешам. Оваа фотографија, професорке, ве прикажува во едно нетипично издание. Као Бионсе. Баш како Бионсе. Во едно, не знам, розе фустан, фин некаков шал марама, што е ова. Може ли да ја опишеме сега? Каде е да. Ова? Кога е ова? Што ова е работено? Ова е ревија. Добро. На фустаните на нашата покојна дива Есма Реджепова. А, добро. Е, сега морам да кажам, Хајде. Овој фустан Есма го носела кога имала 19 години. Никој не можеше да го облече, ама мене ми прилегаше. Ага. Тоа е пред едно 7-8 години. Значи, немаше кој, па... Да. Тоа е тоа. Неко пробуваа, неколку, ама... Добро. Браво. Браво. Ми го подари, кој има, го имате, може значи. Ми сега да го облечам. Па, е, па чувајте го, евентуално, ако треба да прославите победа, да? Може во ова. Држете ме за збор. Да, добро, може, може. сте спорт, спомнав мислите тие работи дека сакате, но не, вистина ли е дека исто сте биле така... Сте имале мерак за танцување, за излегување во поигранки? Да. Кое ви беше омилено место за излегување, да танцувате? Па, во младост? Ово? Во мојата младост, значи, кога завршив со гимназијата или на четврта година гимназија, веќе ни Скопје имаше диско клубови. Дури мислам дека во втора година гимназија да не фатив нешто и од техно-метал. Опа. Имаше таму аквариум и беше жестока атмосферата. Јас бев девојчето со сите петки. И на мојот дечко му велеа другарите, абе, каја најде таа, ќе те упропасти. Така велеа. А зошто сакав? Ама, откако ме видоа како танцувам, ми се крена угледот, рекоа дека сум во ред. Не сум бубалица, значи. Па одев во турис, па одев во Бристол, па во Мусандра, и тоа играње... Главно на подиум? Прилично. Прилично главно на подиум. Добро, добро, добро. Професорке. Професорке. Прилично. Ме предизвикувате нешто вака. И сега тоа го правам, иначе, понекогаш. Демек талентот уште го имате. Да, се негува. Ај вака ќе направиме. Се надевам дека ќе прифатите. Јас официјално ќе ве предизвикам на танц двобој. Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature. Вкусот на природата. Почнувам, професор. Професорката Силјановска! Ова беше чест. Ова беше чест. Харе, што која чести тебе, маестро? Можам и јас овик. Фантастично. Ја мислам дека сум играла Фантастично. Со вас некој. Ова, заслужува уште еден аплоз, професор, како си. Прекрасно. Ја мислам, нема потреба од гласање. Како да мислам како председателка? имаме што да правиме. Ау, одлично. Ајде да убрзаме на јаде времето, има многу што да се зборува. Ајде вака да ве прашам малку сериозно прашање. Ајде. Како со еден збор би ги опишале
предходните председатели. Значи, размислете. Ева, ќе почнеме, нели, Киро Григоров, пример. Еден збор бараме. Харизматичен државник. Така, добро, добро. Иако го нарекува и искусен лисец. Добро, значи вие би рекле харизма. Харизма, харизма. Добро, добро. Продолжуваме понатаму. Борис Трајковски. Смирен, посветен, верник. Значи може смиреност така. Во голема мера. Добро, добро. А тоа е важно за председател. Апсолутно. Бранко Црвенковски. Што се смеете? Што е смешно? Од иста гимназија сме. Да? И тој бил првенец, и јас сум била првенка на Георги Димитров. Брилјантен студент. Добро. Брилјантен ученик. Неверојатно интелигентен. Брз во мислата. Кој ќе биде зборот? Еден збор. Па не знам. Политички мангуп. Може, може. Добро, добро. Георги Иванов. Георги Иванов, тивка вода, спор, сакан од студентите, добар познавач на музиката. Добро. А еден збор кој ќе биде? Еден збор. Тешко е, знам. Еден збор под политички притисок. Добро, добро, ќе се припади. Ќе се припади. Баталија. Ново од Вива. Вишна премиум нектар од највкусните македонски вишни. Пробај го. Природно си е природно. Која кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Секој изгрей сонце се раѓа нов ден, а денот... Денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Ослободете се од стаклената амбалажа во новите зелени контейнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Нов крал, нови правила. Марко, пиво за уживање.
Прочитај повеќе. Пакувај се и уживај овој Великден. Савана те носи со авион во Рим, Малта и Париз. Имаме и автобуски аранжмани до Јужна Италија, Букурешт, Венеција, Верона и Фиренца, Тиват, Прага и Виена. Затоа провери во Савана, резервирај и пакувај се за великденско патување. Толку голем што се друго изгледа помало. Стоби Флипс Магнус, голем флипс со збогатен вкус од 30% кикерики. Витаминка. Со потекло од чистите и зелени планински долини, направени по стари, традиционални рецепти. На современ начин и модерни технологии. До совршен вкус. 100% млечни производи. 100% малешевски производи. Купувајте малешевски производи. Живеам за безгрижните моменти поминати со најблиските. Уживам во животот. Барав стан во кој ќе бидам сигурен, изграден да трае, кај што знам дека децата ми се безбедни и каде имам врвна изолација, а сакав и изведувачот да ми ги исполни сите желби. Фала Богу ги имам, не дека не. Со еден збор ми требаа професионалци. Затоа ги одбрав Golden Art. Затоа што овој пат ми требаше дом, не само стан. Која кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Ја не знам кога не го јада тоа човече, кога е тоа. Не ја видов, што не кажете, ја дојавте. Време е за нов збор. Денешниот збор на денот ни е Pfizer Gesicht. Што од превод на германски значи фаца на која ужасно и треба тупаница. А нешто што мене ужасно многу ми треба е тупаница. Не, чај. Добар чај. Само добар чај. Чај што сите го сакаме. Good nature. Професор, ке сте имале можност да шетате многу. Еве, дури спомнавме Нью Йорк. Кое е некое така, да речем, искуство, сеќавање од патувањата, некое далечно место, можеби, кај што сте отишле, на кое што така со радост се сеќавате? Да си речете, и стигнав да отидам таму и таму. Па едно страшно далечно место беше Айдахо во Соединетите Американски држави. Какво место? И ке се чудите, каубојско. Да? Да. Пустина или? Као, не, Айдахо житница. Добро, добро. Има и прекрасни езера, како Кордилин. Ама, она што е чудно е, кога велам резерват, видов прв пат во животот. Вода, коњи, пастови, трчаат. Па, и така, ама резерватот баш не изгледаше прекрасно. Но беше тоа за мене чудно, да речеме, може ако сте, ако припаѓате на племето Неспирц, 70% да барате да ви се суди доколку имате некој проблем со државата на тоа, на индијанското право. Бидејќи најголемиот универзитетски град во Айдахо има чудно име, Москва се вика, повеќе има студенти од луѓе, во него има, што има во него? Универзитет прекрасен, се разбира од спортски игралишта до специјални планини, вештачки за качување, понатаму паб, продавница за оружје. Се што им треба на студенти. Како секогаш, да, се што им треба некој продавница, значи понатаму продавница за музички инструменти. Така. А она што ме восхити беше во сабота и во недела. Сите доаѓаат од селата, продаваат здрава храна.
Тука е и шерифот. Шерифот се бира на директни избори, аха, од граѓаните. Согласен, и судиите се бираат на директни избори. Добре. И сето тоа завршува не само во некоја размена, туку на крајот со кантри музика и со се шериф, со се све. Да, тоа беше нешто што многу ми се допаѓаше. И друго, секоја ден некој векани дома, на гости, од моите колеги. Прекрасно. Треба да учиме о тоа малку. Тоа е дружењето, да. Браво, браво. Ајдахо. Ако имате шанса да го посетите. Утакмици во сокер, во фудбал, ама и машки и женски во ист тим. Инклузија. Затоа ја мислам дека сум компетитивна дури и во машки свет како македонскиот. А сакате која ќе ги победите мажите? Да. Да, нели? Не, не од триумфализам. Добро. Туку заради рушење на предрасудите. Така. Да помогнете во тоа. Да помогнам во осозревањето и во феминизацијата. Добро, добро. Ќе биде нефер ако не ве прашам, донесовте една книга, искрено појма немам што е тоа. Да. Па, еве, нешто околу шала, нешто околу тоа кога сте се нашле збунети. Мене ми се случило тоа со студентите. Јас сум имам драмски предавања, оние, ако има некој тука од студентите, за да го задржите вниманието на студентите, треба да создадете тензија. Малку нели? Ако сте досадни, ништо. Абсолютно. Обично, кога предавам, употребувам ликови од литература, од уметност, од спорт, од култура, оти не можете повеќе од 15 минути, не знам каков добар оратор да сте да го задржите вниманието. И обично им делам книги за да ги заразам, оти мојата теза е дека не се студира и не се учи од една книга, тоа не е ни Библија, ни Куран. И така им носам книги разни и оваа книга сум ја донела, се вика The Challenge of Democracy, неколку автори се, меѓу кои и Джери Голдман, професорот, кој има можност да го сретнам на американските студии во Салцбург во 95-та година. Mm-hmm. Се разбира, многу предрасуди, ништо не знаеше за Македонија, си мислеше дека е тоа. Вака академски големо име зборуваме, значи големо Джери Голдман е професор, емеритус професор на... Емеритус професор, значи, на Northwestern University, Хилари Клинтон тамо, така, ако добро, се сеќавате. И се разбира, предрасудите беа врзани парохијално, општество, Балкан и така, така натамо, да, проблеми, иначе тука си е Македонија, Македонија се разбира. И американците обично на 4. јули во себе ја, да, ја препознаваат Америка и почнува од сабајле. Да. Од прво асоцијации играме, па барбекю после, па така, а ние од вај чекаме да шетаме ни Салцбург, нели? И сега дента предавањето беше за американските председатели, добро, нели? Оној чувен филм The President. Добро. Така? И сега ние дискусии, зошто да ви кажам, во уставното право се предава на многу универзитети и дисциплина филм и право. Зошто изборите, кампањите, корупцијата се брилјантно насликани во многу филмови. Точно. И The President. Е, сега сите се облекоа, нели, со знамето врза, мамузите ги облекоа, сето тоа. Само револвери не ставија, и да, коланите. И сега прашањето беше Why Americans love their flag? Зошто американците си го сакаат знамето? А ние туку што имавме проблеми со знамето, да подсетам, се сеќавате, 95-та година, и сега дојде прашањето до мене Do you love and why do you love your flag? Добро. И се разбира, јас се ја викам, видите, децата си ги сакам. Маш ми, во сите разни форми сум го сакала, од фатална љубов до почет, до пријателство, до се. Некогаш може би не сум била сигурна во тоа, ама да сакам знаме, не знам што значи. Го почитувам знавето, но веројатно, викам Джери, вие сте побогат од мене за една љубов. Се разбира, хуморот им се допадна на моите колеги, така што јас ги урнав предрасудите. И тој ми подари книга, неговата,
И напишал нешто внатре, а стога што сум прочитала, сум го заборавила и сега го давам на студентите. Кога гледам, почнува жагор, нешто се смеат. И што е велам причината? И ми ја даваат книгата и читам тамо, вели, тие година Macedonia will forever be in my heart. Е сега, веројатно асоциацијата била не знам каква. Јас велам, видете, тоа е заради срушените предрасуди, се разбира, сите се изнасмејавме. Не, тоа се убавите. Джери Гудман. Да, да. Професорке, бидејќи сме веќе при крај. Да. Сакам да ви посакам среќа на изборите, многу сила, бидејќи имате уште пат, уште километри поминати, уште средби со граѓаните и така натаму и така натаму. За крај ќе ви оставам едно кратко обраќање да направите директно кон нашите гледачи, можете во таа камера, да? Па после ќе се испратиме, да, да, повелете. Зошто јас? Така, не само затоа што сум жена, иако политиката е во женски род, и Македонија е во женски род. Сите досегашни председатели биле мажи, меѓутоа мислам дека е навистина време за жена. Па и ако има татковина, каква е таа татковина, ако нема мајка? Добро, добро, професорке. Редот тука е да ве испратиме со Good Nature чаји. Имаме пакет прекрасен од витаминка. И имаме најубавите Viva Premium сокови. Мене ми беше чешто веќе тука и ви благодарам за ова убаво дружење. Професорката Гордана Селјановска, дами и господа. Направено највкусните македонски вишни, неодали вкус, богат со витамини, минерали кои го подобруваат имунитетот. Вива, природно си е природно. Ако размислувате за нов дом, не само стан, тогаш вашиот избор е Golden Art. Следете ги на социјалните мрежи, наскоро дознаете за новите локации на градба Golden Art, дом, не само стан. Велик ден, многу е блиску, Савана има супер интересни понуди кои се топ избор да те релаксираат овој период од годината. Побара ги на нивната веб страна savana.mk. А ние продолжуваме со човекот кој оди на втор обид, председателски кандидат пред 5 години и сега господинот Стево Пендаровски! Да тргнеме јако, може? Одма нешто јако. Ајде топ 5 да направиме. У пета брзина, а? Подготвивме, ова не знаете, прв пат ќе ги читате, ама се надевам нема да има нешто што ќе биде за нечитање. Па нема да го прочитам. Топ 5, па, да, точно. Ова се топ 5-те причини зошто Стево Пендаровски треба да стане председател, презентирани од Стево Пендаровски. Значи, може во таа камера, топ 5 причини зошто Стево Пендаровски треба да стане председател, број 5. Јас сум единствен кандидат за кој што може да гласате без да заокружите бројка, можете буква да заокружите, буква З. Заокружате буквата З! Број 4. На сите средби со државници од Јужна Америка, ќе викам јави се Јужна, Север те бара. Да видиме која е број 3 причина зошто Стево Пендаровски треба да стане председател. Кога знае моето друштво за Брич, Стево Пендаровски не губи два пати поред. Да, точно е. Стево не губи два пати поред. Ова е точно. Добро. И да видиме. Број 2. Бидејќи Стево Пендаровски е човек со став, поради тоа што Стево Пендаровски е честен човек и поради тоа што ако го изгласате за председател, Стево Пендаровски ќе прекине да зборува во трето лице за себе си. Зашто трето лице? Трето лице. Во
обично ја не зборувам од трето лице, ама добро, сакако се решил така така. Стево Пендаровски ја сваќа шегата? Не. Стево Пендаровски не ја сваќа шегата. Оди ме број 1. Ова е број 1 причина зошто треба да гласате за Стево Пендаровски. Број 1. Ај, ова е најако. Ќе ќе гурам државата напред, човек што има југо навикнат да гура. Има вистина ово последно. Ма ни со гурање не можеш да го упалиш. Лек. А, не? Чекаш. Ни со гурање. Што е, професоре, со југо ова сега? И, имате југо? Вистина? Имам го возите? Имам југо, меѓутоа тоа е таква возна, невозна состојба да имам две возила и двете се уредно пријавени, фала Богу. Меѓутоа, луѓе им стана интересно ова со југово. Имам и Рено старо 14-15 години. Тоа е, фала Богу, возна состојба, тоа го терам. Добре. И тоа не го гурам. Али југово не е ни за гурање више. Некој пут благодарам на дедото да го, да го провоза на така навака. Пазарче локално и така, али и он се жали дека мора често да го гура, само не е кандидат за председател. Е, добро, да, точно. Ајде вака, да фатиме од кампањава. Мене ме интересира колку е пеколно темпото на кампања. Вие, ете, втор пат ова го правите, си имате едно искуство и од предходно. Како, не знам, што е нешто најспецифично што буквално е променето со кампањата, предходно беше, значи, едно, сега е тотално различно. Кој е некој таков? Па, знаеш, различни се трибините што ги правиме со луѓево. Затоа што по прв пат ја мислам во македонската политика генерално, 91-ва до денес, по сите избори, не сме имали, ја ги водам трибините. Значи, како што ти правиш овде, да ја излегувам, и викам, сега ќе ја чуеме химната, и на крај, фала, пријатно, довидување, до следниот пат. Тоа не се случило никош, кандидатот сам да го прави тоа. Обично имаш конференција, имаш човек кој ти помага. А сега, премиерот Зоран пострес... за... Тоа, ја го најавувам, и ако ја не му дам збор, нема да збори. Да. Отлично, отлично, добро. А да речеме нешто од онака досадни работи во животот, како поеманам спиење, како како облекување, како јадење, како не знам такви нема нема јадење. Како се познава по мене. Нема во кампања нема јадење, да се неш во кафана и да јадеш или да отидеш дома на 2-3 сата. Прописан ручек не постои. Не, постои ручек во не во југо, постои ручек во кола, што одиме низ Македонија. Значи ние, јас сите екипа што е околу мене, ручаме у кола. Што на пример се јаде? Да не биде сендвич со кетчап. Само тоа да не, да. Напорен ден има, еве, карикирам, сте биле во три градови, три села, цел ден сте патувале, може би повеќе, и стигате дома во колку, не знам, 11? Па 11, 12, пред полноќ во секој случај. Ете, и да речеме, 11 и пол, дајате, што правите? Им забранува на моите да ме прашуваат како беше денеска и да зборат за политика. До толку до, да? Да. Добро, да, разбирам. Аш... Искрено вака како, мислам, ќе го разбереме тоа секако. Јас знам дека сега треба со ентузијазам да се влезе. Да, го разбирам тој момент. И мене некојаш не ми се води емисија, па мораш да се смееш. Ама еднаш неделно ја водиш ти. Е, да. Се, знаеш како е темпото? Еве, да го опишам темпото на кратко. Значи, имаме од 7 до 9 мини митинзи или трибини. 7 до 9 обраќање. И тоа се отприлика на исти теми. И на крај ти доаѓа до овде од преповторување на истите тези. И си мислиш, луѓе во сега го знаат тоа, го чуле тоа, виделе и пред години, години и сега. И на крај, а задните митинзи обично се снимаат. Највиш иде лайв стриминг. Ти се практично најбитни бидејќи у цела Македонија, а овие другите по помали места не се, можеби не се забележува. И ти на крај кога треба да имаш најголем ентузијазам, најчесто најмногу паѓаш. Кој совет некој најдобар сте добиле вака за настапи и вакви митинзи и слично, бидејќи сте соработувале со полно политичари? Не можеш да... Прво, на минатите кампањи многу страдаше гласот. Одевме на традиционални митинзи. Како повеќе. Пејач? Да, и по вториот ден, третиот ден си готов. Ја мислам дека прва кампања на која имав помала улога е 2011-та, тогаш имаше парламентарни избори. И побрав совета од еден од луѓето кои најдобро знаат како се чува гласот. Кој е тоа? Ни пееше на еден од митинзите, ни пееше на еден од митинзите, Виолета Томовска. Добро, добро. И ми рече, нема лек. А, тоа е лекот. Треба да тоа оди, само треба да научиш она да не... Она јајца, раки, глупости, да, тоа е нешто. Да, има, меѓутоа не помага. Не помага, не помага. Или некои таблети некакви, не знам. Не, не помага, вели, треба самиот да научиш да го точно димензионираш гласот. Од ден за ден, ако тоа трае подолго, ова трае два круга си и тоа трае месец и половина, значи. Трае. Значи ако Виолета Томовска не може да ви даде. Така е. Добар совет, така. За тоа. Одиме сега со една друга тема. 50 и колку 6 години не одам на полни сте? Другото прашање. Добро, добро. 56. Нередко ќе речат одлично изгледате.
така сите велат, еве ја ќе се сложам. Има ли некоја сите тајна? Сите не велат, ама добро. Ама добро, добро, ето. Барем мнозинството. Ќе кажат. И која е тајна? Како човек на 56 години да изгледа ете вака добро како Стево Пендаровски? Прво генетика и тука не можеш да помогнеш. Така е, тоа ја сакав да го чујам, да не ми биде криво. Други некој работи. Еден мој другар вика, зашто си баш таков, или зашто си ти таков, или секој од нас да. Е некаков. Или зашто е Ристо Самарджиев таков. Да, вели, таков не монтирале, родителите, така не намонтирале. Така е нешто луѓе. Тоа е. Па тајна нема. Има една интересна звезалица пред некој ден, дава едно друго интервју од овој профил. Не политика, него малку така, полабаво. И ме прашуваат, вежбам, не вежбам и така. Јас се обидам да им кажам дека некакви аматерски обиди имам, знаеш. За текчиња мали некаква да одржавам кондиција. И еден портал многу специфичен излегува во Скопје. Вака ми ја вади таа моја реченица. Вели Стево Пендаровски, две точки, целиот живот дигам тегови, никако да се набилдам. Добро. Мислам дека треба. Да. Треба физичка активност. Физичка активност треба регуларно, да. Когу шо дозволува. И помасе скари, и помасе кафеани, и така на тоа. Ако може на Балканот. Тешко е да се каже не на некој работи. А Пајко Мало е местото каде израснавте. Да. Пример, кога некој ќе спомне ова време, ете 56 години, веќе тоа било одамна, фала Богу. На што прво ви текну или на што се сеќавате со радост кога некој рече, е, Пајко Мало? Повеќе се сеќавам на тоа мало подоцна. И сега, да, јас сум роден практично во дворот на во близина на денешното училиште Кирил и Методи, на оваа страна почетокот на адвокатската уличка. Добре. Ама многу мал сум преселено во постземјотресно Скопје, отидовме понатаму во општина Чаир и таму главните мемории ми се од таму. Чаир, значи. Таму школата го почнав таму да го учам основно и средно. Имав многу интересни, може ти си близок до таа бранша, има во гимназијата Цветан Димов кај што завршив. Имав интересна екипа преди зад мене што се вели генерацијски. Со дел од нив и сега се среќавам, па и во политиката. Таа познатата група у тоа време, Тос Сендвиш, Роберт Сандов и Петар Атанасов и Владо Јански. Што му претходи на Ластовицински, они беа сите во иста генерација, во иста гимназија пред мене една школска и сите од Чаир. Да. Така што е со Петар Атанасов денеска е заменик за министер за образование и денеска се разговараме на тие стари шајерски теми. Да. Исто Владо пример, така знаете да. Владо. Да. Да не му правам реклама, он е доволно популарен. Владо Absolut. Ми пее у кампања. Да, добро. Така okay. Се наоѓаме. Овде имаме слики, фотографии од кои што фактички еднава ја донесовте вие, ама две најдовме ние. Ајде. Да. И сега оваа е таа што ја донесовте. Му кажавме ние на Стево, некоја фотографија што постара толку подобра. И ова луѓе е од 22 март 1970 година, а Стево е овој младич тука и верувам ода е за прв пат во костум, да. Така? И во машна. Машна и одело, да. Да, ова е прв пат. А што е поводов? Ова е некоја свадба во поширокото семејство, а не знам како сум дошел до одело. И... Значи, прв пат облекувам машна и одело. И од тоа животот... не се облековте? Не. Сега не. Е, сега ние што најдам. Значи, ова ни го даваат ваши пријатели. И ова е, верувам, некоја екскурзија во Русија. Ако не се лажам, ќе ни кажете дали е така. Знам кој ти го дам. Ова е 1980 и која? 6-7? 7 ова сме абсолвенти, ова е Кремљ. Кремљ? Да. Тоа се одеше на екскурзија и во Кремљ? Да, одправен факултет, традицијата беше во Русија да се оди. Советскиот сојуз во таа време. Стево е, еве го Стево, еве го овде. Да, добро, фал. Убава слика си нашло, Ираков, кој? Добро. Има и други слики, ама ајде. А ова е, како ќе му дојде, малку претходно е ова. Ова е за нова година, мислам дека 1985, еве го Стео, овој со затворени очи тука. Ова е неверојатно. Ова е само два човека имаат ова фотографија освен мене. Прво човекот кој е на слика до мене и домаќинот на куќата кај што чекавме нова година. Аха. Тој господин што е има да, шпорето што го има. И после, да, ова е после 12. Да, добро, забава. Ама... Добра мода и доказ дека Стево ете изгледал добро и на помлади години. Е сега, ајде изгледал... да, поинаква агрегатна состојба. Едно е да изгледа, да, едно е да изгледа добро, ама друго е како вака го приемаат девојките. Може ли искрено да се каже дека сте биле популарен со девојките или сегаш најискрено ти кажам? Најискрено, значи јас станав нагло популарен кај девојките и кај жените, кога почнав со политика се бавам. Претходно не многу, а? Претходно просечно. Што посебно?
Тоа сега ми кажам на луѓето, значи ако сакате да бидете популарни, така, тоа е лекот. И ти си да речеме популарен и од тој аспект. Значи, а замислете по политика кој ќе влезе? Да, значи јас почнав прв пат на телевизија сум 96 или 97, добро. Тогашното министерство за внатрешни. И веднаш после тој на државна телевизија тогаш немаше многу приватни. Так. Значи пред 22-3 години и веднаш почна телефоните да звонат. Значи преку ноќ станав поубав. Така. Добро, искрен одговор, така се. Така. Синот Огнене тинеџер. Почна колку години има? Точно. Па за 2 месеца пре 17. 17, значи веќе излегува град, сите излегува, да. И како баш денови на абсолвентска екскурзија, баш во Охрид се сеа со генерацијата. И го зезав како моди по ова прашање што тебе гледам посебно те интересира. И ми вели не е лошо, мојкам, знаеш зашто? Зашто те покажав на конвенција. Ај. Добро. А сопругата како да речам реагира на муабетиот Стево? Па мал се поинок од синот. Така, да. Не е најсејано. Па добро, не е сјајно, меѓутоа има разбирање, не можам да се пожалам. Добро, ме и ве подржуваше и на првиот обид за председател и тогаш беше цело време на... Види, подржуваше... Дори ве најави во универзална... Имаше и кус говор, што се слуша по прв пат сопруга на некој кандидат за таква функција да зборува. Не го сака тоа, меѓутоа PR тимот заклучи дека би било добро. Добро. Знаеш што кое образложение? Викаат Стево е премногу сериозен. Го знаеме, ја беше порпарол на полиција пред години. И сега вика некако пресериозен е. Да е малце да го мекнеме со една фамилиарна црта да му додадеме, и што му е фамилијата, кај му се. И затоа и она одби од старт, дека не доаѓа предвиди какви сликање по телевизија, не ме интересира тоа. Али на крај се убедив мајде за општо добро. Да. Така и сега се појавува од време на време, не зборува, меѓутоа се појавува со мене. Тука. Ама друго е физичко присуство на некоја трибина, друго е да излезеш на камера и тоа беше паша нака стрес за сите нас. И што викаш отпосле? Секоја чест како го правиш ова? Отпосле не можев до збор да дојам, знаеш зашто? Затоа што по некои мерења на незиниот настап 2014 на конвенцијата, она има над 100.000 views како сега тоа гледање. Добро. И тоа е за жал целата моја кампања утаа година убедливо најгледано сите мои политички видеа и ми вели ако сакаш да победиш мораш сега да ме земеш. Така. Размислете. Затоа овде имам цела 10-та сезона фантастични музичари во Гуру Харе Бенд. Ама и вие сте биле музичар, сега верувам малце зарагени се прстите веројатно. Не, за какви музичари сме биле, некои малски гаража бендови, како што сите биле и 2-3 акорда у тоа време сме знале да убодеме иначе каде. Така. Гуру е гуру се рема. Да. Ама љубител сте уште до ден денес. Да, колку ми дозволува се ова со што се бавам. Фала Богу, да. Како фраер сте се, ако ве ставиме во една лента, кој фраер сте? Битлси фраер? Аеросмит фраер, не знам, Стоунси фраер. Не, измеѓу Стоунси и Битлси, пошто Битлси ми беа премеки увек, па да? Тоа генерација постара од мене, са, да не се лажеме. Добро. Мик Джегер има 73 го гледа. А Стоунси ми беа преостри. Преостри, значи некоја средина од тоа. Е, па кој е, да речеме, некој... Али поблиску сум, ако ги гледаш тие два пола. Добро. Поблиску до Битлси, него до... Види, јас сакам по-мирна музика. Ама ниједно ни другиот не ви е фаворит, да речем. Не, глеј, знаеш како, јас сакам... Ја мислам дека сум медитерански тип, ако се пишеме на таков начин. По емоции, по разбирање. Добро. И тој тип на музика ме смирува. Ерос Рамазоти нешто, а? Да. Ерос Рамазоти е исто годиште со мене. Пију бела коза. Па не мора баш таа, али дали тоа значи многу добра коза. Рамазоти ми се допаѓа и заради гласот, има пукнат глас и мене ме бендисува тие гласови. Специфично. Кој Джо Кокер и така, пукнат глас ми интересува. А ако треба да кажете number one музичар или група на сите времења, кој кај да ќе оди вашиот глас? Па нема тука, нема дилеми, само кралот бил и останал еден се знае. Кој? Иако кралот не е жив, Елвис Присли. А, The King, Елвис. Добро, Елвис Присли. Карам се, слагаш ти со констатација. Кемо. Кралата се па крал, а? Да, добро. А има ли фанови на Елвис во влада? Дали е вистина дека, да речеме, на Кочо Ангиушев умилена песна му е Love Me Tender? Шега, само шега, ништо повеќе. Одиме понатаму. Фан сте и на NBA. Ке се лутите ли ако ви го провериме знаењето? Јас сум бил фан голем на млади години се, на стари години може да очекуваш големо знаење од мене. Ама имаме така постари прашања, не се толку модерни, поврзани сте со NBA. Да пробаме, па сега, ако не бива. Статистика? Па, фактографски так. Уф, ајде, и да не знам, не знам. Ај, неколку да пробаме, па да видиме. Ај, пуштате прашање од NBA за Стево Пендаровски. Кој тим вели го драфтуваше Дарко Миличич? Детройт. Да видиме. Детройт Пистонс! Thank you.
Еден од еден. Ај вака, следно прашање. Кои години се пензионираше Майкл Джордан? Значи, ги бараме двете години. Два пати најмал се повлекуваше, играше голф во меѓувреме. Да, и после трет, точно. Ама збориме првиве години. 93-та е сигурно првото повлекување, ама за второто не сум сигурен. Или е 2000-та, или е, не знам, 2000-та. 93-та и 2000-та. Ке се прифати, 93-та и 99-та. Ке се прифати. Добро, и ај уште едно, па што биде, нека биде. Ова решава. Ова малку по-ново. Значи, Леброн, првото финале против кого го играше, кога освои титула? Значи, прв пат Леброн освоја титула против кој тим? Против Оклахома. Ајде. Да. Значи, не било Априли Лили ова со NBA, ова е вистина. А кога сме кај Априли Лили, имам тука нешто интересно. Ние сите ве знаеме ваков. Малку решивме да ве маскираме. Не е ништо страшно, ќе пробаме различни рамки. На ноќа ли? Да, бидејќи од досадни се веќе овие, ајде, господине Стео, да промениме. Досадни ми се? Сака да промениме, да видиме. А вие ќе гласате кои се најдобри. Ајде, извадете ги тие ноќари, почнуваме од еден добар пар Хуго Бос. Ајде да видиме. Нешто сосема различно. Да видиме. Добро, не е толку многу различно, ама добро. Ајде да видиме ова. Ова е фина некоја кариера. Ајде да видиме ова. Ова како италијански мафијаши од Сицилија. Ајде да видиме. Ова е малку мангубско, дрвена некаква рамка, Ray-Ban. Ама и вие носите Ray-Ban, така да... Ајде да видиме. Ова е за постар професор. Ајде да видиме. Не, имам уште едно за професор. Чекај. Оп. Не е лошо. Не е лошо. И последно, ова е баш професорско. Баш професорско. Последно е ова. Овие се мангубски. Ова ленонки, а? Па, така. Шарен ленонки. Шаренки имаш ленонки, да. Ајде да видиме. Оп, добра. Чисто да имате на ум, па се. Имам разбирање за спонзорите. Нормално. Ајде вака. При крај за уште 5 минутки максимум имаме. Сте се среќавале со многу светски познати политичари, бидејќи сте биле во кабинети на председатели претходно, нели? Знаеме веќе тоа, зборувано е многу пати. Ама има ли некоја дешавка, некоја анекдота што вака ви останува во сеќавање, ама да е со екстра познат политичар, некој што сите го знаеме? Има многу такви, ама сега за помлада публика. Нешто, да, ете, некој што би знаел така. Има една на кратко ако може да го опишам, минаше кога збориш за Берлускони, немаш на кратко да збориш. Беше Берлускони пред 15 години во Скопје, во официјална посета како премиер, Силвио. И кај ке Борис Трајковски, да, и оние значи на сите средби, но 3-4 средби на кои сум бил и ја, само за фудбал збори. Што ако трае 45 минути, се 40 минути, кажа кој трансфер ќе го направили, колку титули. А не со сила, он се сака. Ништо политика не, ништо. Не бе сам. Ти го прашуваш билатерални односи, он ти вика. Али има една специфична ситуација, 2002 валјда е, он доаѓа во Скопје и целокупниот буквално кабинет 30 души, кај Борис Трајковски сака да прават здраво со него. А само тројца влагаме. Само тројца, е претставател и тројца. Меѓу нив има еден, беше болен фан беше, значи колега наш, болен фан на клубов на Милан. На Милан. И вели претставателе, морам само се поздравам, пошто таа ми е котизација, плаќа со години членари, иде на утакмици тамо, да ги гледа у Италија. Морам да се поздравам со него и Борис му ке окей. Доаѓа, се поздравува сите и овој помлад соработник беше, стои у чошот на кабинетот тамо, не на глава на маса, колку да биде у иста сала со идолот. Значи он тоа само се сега. И Борис Трајковски повода, прости, како што беше многу обичен човек беше, му вика господин премиер, му вика, овде ја морам да ви кажам дека имате една мала непријатност. Во кабинетот, овде вика, на Силвио Мујка, непријатност, вика, морам да ви кажам, он седнат. Вели, овде има еден огнен навивач на Јувентус. Ајде, добро. Берлускони забег, знаеш, забеган скроз, ја не ја шукав. Например, окей, ќе се насмееш у реду, секој има право. Он се изнервира и вика, кај е? Брзо го покажува, вика, е не го, вика. Дечко, ќе умреш. Берлускони мујка, голема грешка правите во животот. Ај. Да. Неуредно. А да речеме пример, сега и може нека биде совет што ви го дале, може нека биде вие што сте увиделе карактеристика. Да речеме што највеќе
ги разликуваше Борис од една страна и Бранко од друга страна? Па, у еден збор не можам, у една реченица евентуално. Може, може, може. Борис и Бранко се разликува, Бранко имаше различно понашање у кафана. Така? Ако треба, да. Еден збор овој пат, бараме, ама баш еден збор, убаво размислете. Да ги опишеме предходниве председатели. Значи, е, може би ќе бидете дел од оваа плејада луѓе. Со кој сум, аха, сите мислиш, не овие со кои сум работил. Да, да фатиме еден по еден, еве да речеме нормално Киро Глигоров, еден збор. Мудар. Добро. Мудрост. Мудрост, да, мудрост. Океј, добро, добро. Борис Трајковски, еден збор. Човек, човечност. Човечност. Океј, океј, Бранко. Мангуп. Мангуп. Добро, одлично. Ѓорги Иванов, еден збор. Не знам кој збор за. Добро, добро, има време. Има време. Може поише збор? Ај само за него може. Да, без да идеме унавреди, немам намера тоа да го правам. Добро, добро. Да, не беше за таму. Така? Не беше за тоа, не. Добро, добро, може, еве ќе се прифати тоа. А, при крај нели веќе се ближи гласањето и сето тоа. Публикава е млада како што гледате тука. Отприлика млада и овие 150 на 1000 когу што гледаат и на телевизија. Едно ете, може да им покажете едно обраќање, да им дадете многу кратко. Не, окей, посебно за помладиве. Јас мислам дека младиве стварно треба да се занимаваат со политика или да ја следат политикава. Инаку политикава нема да ве остави на мира. Ако вие не се бавите со неа, таа ќе се бави со вашите животи. Затоа, ако имате шанса, гласете, за после да не се кајете дека не сте издегле уопште и вашиот глас не се слушнал при битни политички одлуки што се однесуваат и на вашата иднина, меѓу друго. Добро е. Стево Пендаровски, вака е редот во емисијата. Good Nature чајеви имаме од Витаминка пакет со разни тука интересни работи и најубавите Viva премиум сокови за вас. Јас ќе ви посакам многу среќа на изборите. И ми беше чест. Стево Пендаровски.